Почитувана колешке, ја мислам дека вие ја згрешивте репликата, а не јас говорот. 2 милиони евра е разликата, а немате покритие. Анализирајте го буџетот, и претходно зборувавме и сега зборуваме. Вие немате покритие од буџетот за овие финансиски средства. 70 милиони евра се должни општините, а без покритие сакате да им помагате. Тоест, ветувате покритие на лошите политики на Социјалдемократскиот сојуз. Образование спомнавте. Господ здравје да ви даде. Завртете на 64-та страна од анализа на предлог буџетот и ќе ја видите ставката каде што се вели проекти во основно образование. 60,38% се намалени средствата. Да, намалени се средствата. Арно ама македонската јавност ја лажете со тоа што 21,5 милиони евра финансии се задолжуваме дополнително за воведување на катастрофални реформи кои што се направени на нетранспарентен начин, а нели ветувате транспарентност, јавни расправи, транспарентни и така натаму. Има збор пратеникот.